Голем турнир во мал фудбал, борење и спектакуларен концерт на Next Time е главната содржина од програмата која предвидува одбележување на Спасовден, патронот на општина Карбинци. Ќе се организира веќе традиционален турнир во борење. Двата боречки клуба од општина Карбинци, боречкиот клуб Киро Ристов и боречкиот клуб Карбинци, во нивна организација ќе се одржи овој турнир, каде што очекуваме на оваа година некаде повеќе од 70 учесници да настапат и навистина од млади категории до сениорски, така што навистина би имале еден добар спортски ден кога е во прашање овој спорт. А веќе во вечерните часови продолжуваат спортските активности со оној турнир во мал фудбал, каде што ќе се одржат и оние завршни натпревари и ќе бидат доделени наградите онака свечено како што доликува на овој празник. И веднаш потоа продолжува главниот дел на денот, односно на вечерта. За прв пат, еве, после долги години или за прв пат во овој формат ќе се одржи еден музички перформанс, каде што главни гости или главни изведувачи ќе бидат групата Next Time, ќе се погрижат за добрата забава и еве една одлична можност Карбинчани да се почувствуваат навистина празнично, пријатно на овој празник. Службениот дел од програмата започнува со традиционалната свечена седница на која ќе присуствуваат сите досегашни советници на општината. Ќе одржиме онаа свечена седница, каде што ќе има присутни повеќе гости кои што ќе бидат поканети, ќе бидат присутни сите советници досега од советите во минатото на општина Карбинци, поранешни функционери и многу други гости кои што ќе бидат исто така поканети. Спасовден годинава е на 13 јуни, а општината подготовките веќе ги спроведува. Градоначалникот Виктор Паунов за овој свечен момент ги поканува сите граѓани од Карбинци, но и од другите општини.